Вие носите часовници од 60.000 евра, додека 600.000 луѓе во државава живеат со 1 долар дневно. Вие имате хациенда во Црна Гора и затоа таму летувате, а додека радничка класа летува по Халкидики, а вашите нешто друго прават во Халкидики, нели, слушнавме во бомбите што прават. И на крајот, моралот, почитуван премиер, северномакедонски, е рес привата. Тоа е приватна работа. А правото е рес публика. Кога вие од позиција на премиер ја злоупотребувате позицијата за непотистички да си вработите ваши роднини, итекако е рес публика тоа прашање. Итекако секој парламентарец има право да го проблематизира. Тогаш не можете, не ми чепкајте во фамилија, тогаш фамилијата не си ја вработувајте на државно и нема да ви чепкаме. Не си ги носете на службени патувања вашите роднини, нема да ви чепкаме. Значи, вие самите се наведувате на едно дејствие и потоа морализирате. Не, не. Во политика нема, моралот е рес привата, а правото е рес публика.